Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате во Аман, Средба, Иванов, Бокова. Во Охрид одбележан Светскиот ден на културната разноликост. За прв пат докторски студии на Универзитетот Свети Апостол Павле. Предложени мерки за поголема безбедност на критичните места на регионалниот пат од Охрид кон Свети Наум. Во Струга специјалец добил заканувачко писмо и куршум. Охридските пензионери се подготвуваат за регионалните спортски игри. Изложба по повод Меѓународниот ден на музеите. Матурантите од Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски прославија матура. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Председателот Иванов се сретна со генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова. Разговарале за проектите за Македонија. По петти пат во Охрид одбележан Светскиот ден на културната разноликост. Американскиот претседател Доналд Трамп во посета на Саудиска Арабија. Претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов престојува во работна посета на Хашемитското кралство Јордан по повод учеството на Светскиот економски форум за Блискиот исток и Северна Африка, што се одржува во Аман. Претседателот денеска оствари средба со Ирина Бокова, генералниот секретар на УНЕСКО, на која разговарале за тековните и идни проекти за Република Македонија. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов денеска во Аман оствари средба со генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова, на која што се разговарало за тековните идните активности и проекти на Република Македонија во соработка со Светската организација за образование, наука и култура. Двајцата соговорници соопштија од кабинетот на председателот ја потврдија одличната соработка помеѓу Република Македонија и УНЕСКО и изразија подготвено за нејзино проширување во насока на натамошна реализација на проекти од областите на културата, образованието, науката, комуникациите, информациите и во однос на програмите за млади и граѓанско општество. Иванов истакнал дека Република Македонија придава големо значење на соработката со УНЕСКО и активно ги промовира и учествува во нејзините активности и иницијативи. Република Македонија ги продолжува програмите на УНЕСКО и ние сме исклучително посветени во напорите за заштита на изобилното природно и културно историско наследство кое што го имаме, посочи македонскиот претседател и изрази благодарност за поддршката која што УНЕСКО континуирано ја дава на Република Македонија преку проекти реализирани во рамките на мултилатералната и директната соработка. На средбата се разменети мислења околу актуелните случувања во Република Македонија на политички план, информации за улогата на УНЕСКО во однос на бегалската криза, како и за актуелностите и реформските процеси во светската организација. Во таа насока Бокова го информирала претседателот Иванов за предизвиците со кои што се соочува УНЕСКО. Инаку, председателот Ѓорѓе Иванов во Аман учествува на Светскиот економски форум за Блискиот исток и Северна Африка, каде што учествуваат на 1000 политички лидери, представници од бизнис секторот и цивилното општество од повеќе од 50 на држави. Темите на дискусијата на форумот се однесуваат на улогата на Кралството Јордан во регионот, економските перспективи на земјите од овој регион, промените во геополитиката и хуманитарните предизвици во однос на состојбите во Сирија, Ирак и Либија, како и актуелната мигрантска криза. Зголемување на соработката помеѓу Македонија и Јордан пред се во делот на размена на информација односно разузнавање. Ова било главната тема на средбата меѓу претседателот Ѓорѓе Иванов и кралот на Јордан Абдула II. Претседателот Иванов со кралот Абдула разговарали за заокружување на правната рамка која ќе доведе до поголема соработка меѓу Македонија и Јордан. Меѓу другото било потенцирано и обновување на старите врски кои ги имаат Македонија и Јордан пред се во времето на Југославија, кога преку 1000 жители на Јордан дошли на студии во Македонија. Во Македонија има и македонска заедница која ќе работи на унапредување на односите помеѓу Македонија и Јордан. Укажавме дека веќе имаме голем напредок во сферата на размена на информации и соработка на планот на разузнавањето. Разговаравме и за сите можни потенцијали кои постојат за соработка на нашите институции, бидејќи пред подпишување сме на правната рамка на неколку договори која ќе потикнат и економската соработка. Овие односи што ги воспоставивме лично со кралот и неговите советници и неговиот кабинет ни гарантира дека
кога веќе ќе се стабилизира политичката состојба во Македонија, можеме да ги користиме сите потенцијали кои постојат за развивање на нашата соработка со Јордан, преку Јордан и со земјите од Блискиот Исток. Студенти и професори од преку 15 земји на плоштадот во Охрид по петти пат го одбележаа Светскиот ден на културната разноликост. Беа презентирани народни носи, танци, песни и национални јадења од повеќе земји. Одбележувањето на Светскиот ден го организираа студентите на Универзитетот Свети Апостол Павле. По петти пат одбележан Светскиот ден на културната разноликост во Охрид, студентите на Универзитетот Свети Апостол Павле од десетина земји од Азија, Африка и Европа ги презентираа културните специфики и особености на државите од кои доаѓаат. Ова е македонскиот станд за денот на културите. Моментално што го спремаме и можете да ја вкусите, имате ајвар, ке има ракија и други традиционални македонски јадења. Се домашно подготвено. I'm from India. Okay. And we are going to present some Indian. Јас доаѓам од Индија. Тука ќе презентираме домашно направен традиционален индиски леп, кој што е специјалитет во нашата земја. Ова се малезиски работи. Можете да пробате од овие колачи, навистина се вкусни. Студентите велат дека преку вакви манифестации успеваат да представат дел од својата култура на начин што ќе ги зближува уште повеќе. Сакаме светот да види, да го види нашата култура, а и ние на некој начин да се информираме за нив. Ова година, како и минатата, решивме да излеземе надвор во центара на Охрид на плоштад. Имаме презентација на неколку држави, ќе има два афрички танцови, еден танц на Шри-Ланка, ќе има македонска фолклор група и еден турски перформанс. Мултикултурниот амбиент е еден од најзначајните карактеристики на Универзитетот Свети Апостол Павле, каде предаваат и студираат професори и студенти од повеќе од 50 земји во светот. Ние организираме настан каде што нашите студенти и професори ги промовираат нивните култури преку разни перформанси, танци, држања говори, презентирање на нивната храна, презентирање на нивните носи и со тоа функцијата на нашиот универзитет се промовира преку не само печатот што го даваат нашите интернационални студенти за универзитетот, туку и за градот Охрид и за Република Македонија. Настанот го привлече вниманието на охриѓани и туристите кои имаа можност да вкусат национални јадења од Африка, Америка и Европа и да се фотографираат со студентите облечени во нивните традиционални носи. Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле воведува програма за докторски студии. Ректорот на Универзитетот Нинослав Марина вели дека тоа ќе го зголеми квалитетот на универзитетот, кој што беше потврден и од Шангајскиот универзитет Джиао Тонг. Годинава за прв пат во историјата на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле во Охрид ќе се воведе и програма за докторски студии, кој што, како што нагласи ректорот Нинослав Марина, ќе го зголеми квалитетот на образовните и научно-истражувачките активности на Универзитетот. Деновиве треба да поднесеме реакредитација на постоечките студиски програми, како и предлог на нови програми за втор циклус за магистерски студии и за прв пат во историјата програма за трет циклус, односно за докторски студии, кој што ќе го зголеми квалитетот на образовните и научно-истражувачките активности на универзитетот. Ректорот Марина додаде дека има континуиран раст на бројот на запишани студенти на универзитетот. Ние им пренесуваме вештини и знаења на студентите, како што рекавте, од професори од целиот свет, и бројот на уписи расте секоја година, имаме константен раст, не само на бројот на студенти, туку и на повеќе полиња на имаме пораст на сите проекти што ги добиваме, сите трудови во научни списанија со импакт фактор, и сетото тоа допринесе да веќе сме рангирани на трето место во Република Македонија од престижната Шангајска листа, и од година во година тоа влијае на интересот
на домашните, така и како на домашните, така и на странските студенти. Студиите на универзитетот се одвиваат на англиски јазик, што ги прави студентите конкурентни на светскиот пазар на труд, посебно во сферата на информатичките технологии. Инаку, Универзитетот Свети Апостол Павле на најновото рангирање на државните и приватните универзитети во државава, која ја прави Шангајскиот универзитет Джиао Тонг по барање на Министерството за образование и наука, беше рангиран на третото место. Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата на Охрид предлага поставување на челични одбојни огради и осовременување на хоризонталната и вертикална сигнализација на патниот потек Охрид-Светинаум со цел подобрување на безбедносната состојба во сообраќајот на овој патен правец. Од Советот велат дека како тело што посветено работи кон подобрување на безбедноста во сообраќајот, предлог иницијативата ќе ја достават до локалната самоуправа и до Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Со цел значително подобрување на сообраќајната безбедност на патниот потек Охрид-Светинаум, поточно на дел од регионалниот пат над Хидробиолошкиот завод, Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата на град Охрид предлага поставување на челични одбојни огради како привремено сообраќајно решение. Предлагаме поставување на челични одбојни огради кои што се изградени од челични еластични лимови. При удар на возило, челичните огради еластично се деформираат, го облажуваат ударот и го враќаат возилото назад на коловоз. Општинскиот совет воено предлага и на дополнување, односно осовременување на хоризонталната и вертикална сигнализација на тој патен потек. Посебно на овој патен потек, со поставување на рефлектирачки сообраќајни знаци за опасност, кој што посебно во ноќните и раните утренски часови многу значајно ќе ги алармираат возачите, кои што мора да признаеме дека на овој патен потек управуваат со брзина над дозволената. Од Советот сметаат дека ова е најбрзиот и најсоодветен начин во пресред на летната туристичка сезона да се зголеми безбедноста на овој регионален пат и посебно на споменатиот патен потек, со што силно ќе се влијае врз намалување на сообраќајните незгоди и загуба на човечки животи. Инаку, регионалниот пат Охрид-Светинаум е значајна сообраќајна артерија во општина на Охрид со значителна сообраќајна фреквенција и со посебно сообраќајно оптоварување во летниот период. Тоа е еден од клучните регионални патни правци кој води кон туристичките населби, хотелско-угостителските објекти и ноќните клубови на брегот на Охридското езеро, но и кон граничниот премин Светинаум. На овој патен потек, за жал во изминатиот период, се случиле многу сообраќајни незгоди, од кои еден дел завршиле со загуба на човечки животи. Најчестите причини за случените сообраќајни незгоди се непочитување на пишаната брзина на движење и управување на патнички и други моторни возила под дејство на алкохол. На почетокот на мај годинава на оваа патна делница, поточно на потегот над Хидробиолошкиот завод, во тешка сообраќајна незгода животот го загуби 20-годишно момче од Охрид, а уште еден се здоби со тешки телесни повреди. На истиот потек во јуни минатата година се случи тешка сообраќајна незгода во која жртва беше 29-годишна жена од Охрид. Вработен во единицата за брзо распоредување во Струга пријавил кривично дело за грозување на сигурноста. Вчера вечер пред неговата семејна куќа на непознато лице на возилото BMW, собственост на неговата мајка, било оставено ливче со заканувачка порака и еден куршум калибар 9 мм. Исто така на 7.5.2017 година на неговото возило пронашол лист со заканувачка порака, но тој настан го пријавил само на неговото работно место. Полициската станица од обшта надлежност од Струга презема мерки за целосно расчистување на случајот. Завршувањето на средното образование вчера вечер го прославија 162 матуранти од Општинско електромашинскиот училишен центар Светинаум Охридски. Честитки за завршувањето и многу успех во иднина им посака директорот на образовната институција. Матурантите од Општинско електромашинскиот училишен центар Светинаум Охридски прославија матура. Во вечерни тоалети и добро расположение, матурантите од оваа образовна институција го прославија завршувањето на средното образование. Чувството, неописливо е чувството, збунето, интересно е, возбудливо, многу чувство, но интересно.
Мислам дека околу две недели се спремав, прво бев во Охрид, па Скопје и Белград бев да праше там. Белград најинтересен, најинтересни работи имаше и од таму се одлучив да купам. Па од прилика околу 500-600 евра. Долго време за трајање? Па месец и нешто. Очекувам убо да си поминиме, значи лудо и незаборавно. Многу, вистина, преубо е чувството. Голема среќа е, вистина. Колку време беше потребно да се спремате, шопинг? Па долго, многу долго време. Со женски ве малце потешко, со машките многу, многу полесно. Ама сепак, за 2-3 месеци, топ. Да се поминиме прекрасно, се надевам дека без проблеми ќе биде. И да се запаметит, пошто веќе еднаш конечно пораснавме и преминуваме во зрели личности. Завршувањето им го честита директорот на училиштето Јане Цановски, кој им посака многу успех и среќа во понатамошниот дел од животот. Значи, ова вечер нашите матуранти заокружуваат едно поглавје во својот живот. 4 средношколски години поминати во нашиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски. Се надевам дека ќе понесат позитивни впечатоци и она што е поважно, знаења и вештини кои ќе им помогнат во нивните идни ангажмани. Матурата ја прославија 162 ученици. Во организација на Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца, денеска во просториите на Сдруженијето и на стадионот Билјанин Извори, се одржаа 22-те општински спортски игри на пензионерите. На игрите кои се одржуваат традиционално секоја година, пензионерите се надпреваруваа во повеќе дисциплини. Ова денеска што учиниме на овој дел, значи пензионерите од сите местни ограноци во градов што ги имаме и Обштините и од Дебрца, учествуваат пензионери, преку 100 пензионери има денеска, кои што вршиме селекција, избираме најдобри спортисти и спортискини кои ќе учествуваат на регионалните надправери. Што значи регионалните надправери ќе се одржат на 17 јуни, исто така на овој спортско-рекреативен центар и мислам дека на нив веќе сме надмашливи. Имаме 22 години кај што се надпреваруваме. Ние на ниво на регион секогаш сме прваци. Е сега во изминативе години, 6 години сме прваци на ниво на Република едно по друго. И пред тоа имаме едно прво место, што значи на вистина имаме една добра организација на овој план и гледате како пензионериве, како инжицијасти се вклучуваат во овие наши активности. Што ние ево денес одржуваме општински натпревари каде што се врши селекција на спортистите пензионери кои што ќе настапат на регионалните, а после тоа и на републичките пензионерски спортски игри, односно ние како што си сакаме да ја нарекуваме пензионерската олимпијада. На таа пензионерска олимпијада се застапени 11 спортски дисциплини. Тоа се стрелаштво и тоа и во машка и во женска категорија ќе ви кажувам. Стрелаштво, шах, потоа пикадо, надвекување со јаже, потоа трчање на 60 метра, на 80 метра, скок од место, фрлење на джуле и што остана уште, и табла, овие што ги викаме ние уште салонски игри, како што е табла, домино, пикадо и тие се сите застапени, значи во нашето здружение. Исто така, можам да кажам дека ние сме, ова како што рече и претставател, доста успешни, најуспешни во досегашните сите овие надпревари, затоа што сме и најорганизирани во спортски план. Завод и музеи ја отвори изложбената сезона. По повод 18 мај, Меѓународниот ден на музеите, синок е изложба во куќата на Робевци со слики кои се собственост на заводот. 27 поред традиционална изложба во организација на Завод и музеј Охрид по повод меѓународниот ден на музеите. Традиционално и оваа година на оваа изложба беа презентирани дела на ликовни уметници кои што имаат изложувано во овој простор во последниве 2-3 години. Сликите се дел од колекцијата на современа уметност, значи најновите набавени дела од колекцијата на современа уметност. Со ова изложба практично започнува сезоната, изложбената сезона на Завод и музеј, летниот период, изложбен период.
Потоа следуваат, после ова изложба следуваат изложба на Длум, ке има Друштвото на ликовни уметници за две недели изложба. Потоа следува изложба на Емилија Персу од Романија, ликовен уметник. Потоа на Принтне студио од Бугарија, од Софија, тоа е една графичка изложба. Милан Андов од Скопје, ликовен уметник. Ке имаме една изложба која се вика Антологија, која ќе биде во август месец, во месец август. Та антологија ќе биде исто така традиционална изложба. Во изложбениот простор во куќата на Робовци беа изложени современи уметнички дела на уметници од земјава и странства, кои што оставале свои дела во музеиската збирка. Со ова изложба започнува изложбениот период од програмата за активностите на Завод и музеј. Во периодот од мај до октомври се планирани 8 изложби или изложба ќе има секој втор петок. Првата следна изложба во куќата на Робовци, а во организација на Завод и музеј ќе биде изложбата со дела од доаените на македонското сликарство. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во наредните денови подрачјето на Македонија ќе биде под влијание на серија од влажни воздушни маси претежно од Медитеранот. Времето ќе биде променливо облачно со повремени локални врнежи од дожд, наместа проследени со грмежи и со засилен ветер и силни електрични празнења. Локално процесите ќе бидат застапени и во форма на невреме, особено во јужните делови на земјава се очекува да наврнат изобилни количини на воден талог, особено в недела и во вторник. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека е можна и појава на невреме со град и со засилен ветер и силни електрични празнења. Ќе дува умерен, повремено засилен северозападен ветер, што ќе предизвика намалување на дневната температура за 5 до 7 степени. Од Управата за хидрометеоролошки работи препорачуваат во случај на невреме и силни електрични празнења да не се престојува на отворен простор. Стадата животни да се раздвојуваат на помали групи, на отворен простор да не се разговара на мобилен телефон, да не се носат метални предмети, а најдобра позиција при силни електрични празнења се свиткување на телото или лежечка позиција. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте саботното издание на Дневникот. Останете и понатака со програмата на регионалната ОДВА телевизија.